Колку помпезните најави за расчистување на сметот во правосудството ќе се остварат со новата влада или ќе избедат како и во минатите изборни ветувања. Прочистувањето во редовите на судиите и обвинителите е потребно, но мора да го спроведат постоечките институции со поголема кадровска и финансиска помош од идната влада, порачуваат експертите. Државната комисија за спречување корупција веќе отвори 70 на предмети за луѓе на позиции во судството, но со месеци нема завршен случај. Тешко оди собирањето на податоци од 17 институции по писмен пат, велат оттаму за телевизија 24. Поранешниот антикорупционер Драган Малиновски вели: антикорупцијска и судскиот совет ги имаат клучните улоги во овој процес на проверки. Бидејќи ги изјавите во текот на изборните кампања и предходно, се добија впечаток дека вниманието е насочено пред секој на утврдување на имотната состојба и проверка на имотната состојба на судиите. Тоа е само еден од сегментите кои треба да биде на некој начин одработен. Меѓутоа, необходно е да се соодветно позанимаваат институциите кои се надлежни, а тука е пред се, мислам, судскиот совет, со квалитетот на правораздавањето, на судските одлуки. Реформи во правосудството беа во програмите на сите политички партии. Лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој се најави како иден премиер, порача дека уште првите 100 дена меѓународна и домашна експертска комисија ќе го спроведе така нареченото прочистување. Задачата ќе биде проверка на застарените предмети, најави Заев. Реформи во судството најави и Христијан Мицкоски, а дури ветуваше промени во начинот на функционирање на судскиот совет и советот на јавни обвинители, како и прочистување во редовите на судиите и обвинителите. Според Малиновски, најефикасно решение не е формирањето на нови тела и институции. Не треба да се трага кон некои специјални решенија, сега адхок комисии, па меѓународни или слично. Значи, доволно е постојните институции да си ги завршат својата работа. Што сакам да кажам? Кога говориме за имотната состојба, ние имаме Државна комисија за спречување корупција, која има перформанси, може тоа да го направи, меѓутоа и потребни се соодветни алатки да тоа да го направи и за да може да биде ефикасна. Вие сега, ако ги прашате таму, сигурно дека ќе ви кажат дека се измачуваат со пар предмети околу судиите, бидејќи немаат соодветен пристап до податоци кои се во разни бази на институциите. Требаше да биде направен некој софтвер или не знам како, некој техничко решение да тој пристап до тие податоци биде побрз, меѓутоа, колку знам, таа работа се изјалови. Правосудството, освен што е изборно ветување на сите политичари, е и болна тема за која се пишува во меѓународните извештаи за земјава. Во Илинденскиот говор вчера и шефот на државата го употреби како причина за разочараност и заминување на младите од овде. Додека политичарите го користат како алиби во секоја кампања, од антикорупцијска следниот период се очекуваат заклучоци за суди и обвинители околу нивниот имот. Дали тоа што го имаат пријавено официјално е се што поседуваат, или може би имаат многу повеќе што го кријат и не би можеле да го купат само со плата?